ајде да зборуваме за нешто навистина важно. Сите ние носиме некакви траги од детството, нели? Некои се прекрасни, но некои знаат да бидат и тешки. Денес ќе истражиме еден моќен концепт кој помага да се излекуваат токму тие рани и да се продолжи напред, а тоа е реродителството. Сигурно некогаш сте се запрашале, зошто некои искуства од детството се чини дека не следат цел живот? Па за многу мина, детството не е само збир на спомени, тоа е еден вид нацрт, ментален план кој често несвесно го користиме за да се движиме низ светот како возрасни. Ајде да видиме како тој нацрт се создава и како влијае на нас, дури и години откако сме го напуштиле родителскиот дом. Значи, замислете го ова. Човек е возрастен. Има работа, обврски, но кога ќе се соочи со стрес или конфликт, одеднаш реагира од сосема друго место. Тоа е затоа што за многу луѓе кои израснале во хаотични, непредвидливи домови, зрелоста всушност се доживува низ очите на она ранено дете од минатото. Ехото на тој хаос останува и ги бои нашите реакции, нашите врски, буквално се. И ова искуство има свое име. Постојат два термина кои често се користат за да се опише оваа реалност. Првиот е ВДА, што значи возрасни деца на алкохоличари, а вториот е ВДД, односно возрасни деца од дисфункционални семејства. Важно е да се знае дека ова не се етикети, туку алатки. Да се именува искуството, да се разбере дека и други го поминале истото, е огромен прв чекор кон заздравување. Добро. Сега кога го дефиниравме ова, ајде да ја нурнеме подлабоко. Како всушност се создава тој нацрт, изграден на страв? Што е коренот на проблемот? Па, секое дете доаѓа на овој свет со неколку основни вродени потреби. Зборуваме за потребата од љубов, од чувство на сигурност, од валидација, некој да му каже ворете тоа што го чувствуваш, и секако водство. Ова се циглите од кои се гради здрава, стабилна личност. Но што се случува кога тие цигли недостасуваат? Па тогаш детето почнува да го гледа светот како едно многу несигурно, па дури и опасно место. И ова е можеби еден од најсуптилните, но и најштетните аспекти. Овој цитат го кажува тоа совршно. Кога растете во токсична средина, дури и најубавите зборови, љубов, среќа, простување, го менуваат своето значење. Љубов можеби значи контрола. Простување можеби значи ајде да заборавиме дека ме повреди. И така, целиот емотивен речник се искривува, што создава огромна конфузија подоцна во животот. И така, тој погрешен нацрт почнува да се манифестира на многу конкретни начини. Се појавува постојан сомнеж во себе, постојано самообвинување. Се раѓа еден многу суров внатрешен критичар, оној глас во главата кој постојано ни кажува дека не сме доволно добри. Се појавуваат проблеми со идентитетот, со довербата во другите, и како резултат на сето тоа, личноста често се изолира, станува емоционално отрпната, плашлива. Тоа се всушност механизми кои помогнале да се преживее во детството, но во зрелоста тие стануваат наши најголеми саботели. Добро, ова можеби звучи малку мрачно, но тука доаѓа добриот дел. Ако стариот нацрт е проблемот, добрата вест е што можеме да нацртаме нов. Постои решение, постои нов начин на живот. И тоа решение се вика реродителство. Што е тоа всушност? Наједноставно кажано, тоа е процес во кој ние свесно стануваме родител за самите себе. Но не било каков родител. Стануваме оној родител полн со љубов кој можеби ни недостигал. Тоа е начин да си ги дадеме себе си целата онаа грижа, поддршка и валидација што не сме ги добиле кога ни биле најпотребни. И ова не е само абстрактна идеја, туку процес со многу јасни чекори. Прво, треба да го препознаеме тоа внатрешно дете во нас и да слушнеме кои се неговите потреби. Второ, мораме да ја прифатиме неговата болка, лузните што ги носи, без осуда. Трето, треба да му дозволиме на тоа дете да тагува за оно што го изгубило. И конечно, најважниот чекор, свесно да го поставиме тој нов, грижлив, родител полен со љубов да биде главе. Супер! Но што значи тоа во секојдневниот живот? Како изгледа да се биде сопствен родител полн со љубов? Ајде да видиме како изгледа таа рамка во пракса. Еве една одлична споредба. Лево го имаме стариот интернализиран критички родител. Тој користи срам и вина, ги отфрла нашите ограничувања, избегнува одговорност и не напушта кога е најтешко.
Десно го имаме новиот, негуван родител полн со љубов. Тој се фокусира на нашите потреби, ги прифаќа нашите ограничувања, ни дава сигурност и валидација. И што е најважно, кога ќе се појави проблем, неговиот став е: смири се, јас се грижам за ова. Тоа е огромна, свесна промена на внатрешниот диалог. И кога таа промена ќе почне да се случува, тогаш се случува нешто магично. Целиот фокус се менува, веќе не се работи само за преживување ден за ден, се работи за процуд. Ова е патот кон автентичноста. И што носи тој пат? Ова се некои од ветувањата на закрепнувањето. Почнуваме конечно да го почитуваме нашиот вистински идентитет, она што на вистина сме. Развиваме способност за вистинска интимност, за поврзување со другите. Учиме да поставуваме здрави граници, и тоа без страф и вина. Почнуваме да избираме пријатели и партнери кои се добри за нас. И конечно ја прифаќаме одговорноста на возрастниот живот, но овој пат со самодоверба. И ова е можеби најважната работа што треба да ја запомниме. Целиот овој процес не е за поправање на некој што е скршен. Никој не е скршен. Се работи за нешто сосема друго. Се работи за ослободување од огромниот товар што го носел еден неверојатно отпорен преживеан. Силата е веќе таму, само треба да се ослободи. Па на крајот се сведува на ова прашање. Што ако најважниот глас што го слушаме во текот на денот не е гласот на партнерот, на шефот, на критичарите, туку нашиот сопствен? Реродителството е алатка која ни помага да се осигураме дека тој наш внатрешен глас ќе биде глас на сочувство, на мудрост и на безусловна поддршка. Гласот на родителот што секогаш сме го заслужувале.